Почитувани гости, добар ден и добре дојдовте. Имам чест да ви посакам добре дојде токму од овој простор во кој што сведочиме за нашата минливост. Во однос на временскиот период кој што го чуваат токму овие артефакти со кои што сме обкружени денес. Човековата минливост наспроти вечниот живот кој што може да го имаме со нашите дела, во интеракција со ќерките на Зевс, музите Калиопа, Клио, Ерато, Ефтерепа, Мелпомена, Полихимнија, Талија, Терпсихора и Уранија, се тие кои што создаваат вредности кои се драги за напластените времиња на цивилизациите зад нас. Токму таа напластена вредност на ова македонско тло е инспирација за дизајнирањето на нашите пари, кои годинава одбележуваат 30 години постојање. Монетарната самостојност на нашата земја ја одбележуваме и со еден поинаков, исклучителен настан, како ретко кој во македонската современа култура, односно со отворање на изложбата Вредности и вредности, која што од 7 јули е поставена токму тука во Музеот на Народната банка. И токму како дел од таа прослава е и оваа денешна панел дискусија. Всушност, поводот официјален за оваа голема панел дискусија е јубилеот од современата историја со кој пред 30 години се заокружи процесот на создавање независна македонска држава. Именувана како мерливост на вредностите, интеракции, ќе ги ставиме во фокус ставовите на соговорниците со кои ќе ги одгатнеме културните и уметничките вредности и нивното место во општеството, во контекст на денешните, доста прецизни монетарни системи, вградени во глобалната конзумеристичка ориентација. И пред да ви ги представам нашите денешни соговорници, јас би сакала да ја поканам денешниот настан да ни го отвори Катерина Христовска од Музеот на Народната банка, која што е воедно и автор на оваа изложба и идеен творец на денешните јавни дебати на кои што сведочиме. Почитувана Христовска, повелете. Добар ден, колеги и пријатели, почитувани гости. На покана на Народната банка, денес во 13 часот и 30 минути, во овој ист музејски интериер, на третата панел дебата за мерливоста на вредностите во современиот општествен контекст, своји обраќања ќе имаат исклучителни професионалци од областите на природните и на техничките науки. Им благодарам на секој поединечно за согласноста на кратко да излезат од партикуларноста на своите одделни и различни професионални рутини, со цел да разговараме за фундаменталните вредности како пошироки општествени категории кои значајно го обликуваат јавниот живот. Да ги отвориме прашањата за начините на кои нив ги мериме и одмеруваме во пејзажот на нашето современие. Ке се охрабрам да додаждам во продолжение. Време во кое траењето на нашите животи станува правопропорционално зависна вредност од финансиската оправдливост на нашето постоење. Cost effectiveness се вика. Но културата и уметноста никогаш не биле рамнодушни кон овие и слични форми на дехуманизација, а реакциите беа посебно жестоки во текот на изминатото столетие. Во основа, тоа беше и се уште е напор за сочувување на суштествените човечки вредности за нашата потреба од нив. Оваа музејска изложба, покрај другото, се обидува символично да ја одбележи општествената потреба за искусување културни вредности во нивната изворна, реална пројавност и покрај целата дрскост на виртуелната револуција која секојдневно не убедува во спротивното.
Таа е, мислам, соодветно место да отпочне дебата за вредностите кои на општеството им ги обезбедуваат културата и уметноста. Изложбата го представува и го опишува македонското културно наследство како постојана, реална предложка за дизајнирањето на предните и на задните страни на тековното издание банкноти, но таа, исто така, го контекстуализира тоа наследство како споделена и немерлива вредност, како еден одважен коментар позициониран точно наспроти нумеричката и номиналната вредност на парите. Ваквото чување и перпетуирање наследени вредности, како наша современа еманципирана идеја за нив, е по мене важен чин на манифестирање неромантизиран културен и антрополошки континуитет. Ваквиот начин на контекстуализирање е важен, бидејќи на некој начин тој не ослободува од било каква сизифовска бесполезност на повторуваното себе обмислување. Она едно движење кое почнува во точката А, но никогаш не успева да заврши во очекуваната точка Б. Културата, уметноста и традицијата, сакам да кажам, се нашето заедникување. Тие се поддршка за нашето заедничко и цивилизирано функционално движење во сегашно време. Тие се еден од нашите два фемури. Да, сакам да прозборам за Маргарет Мид, познат американски антрополог, која и покрај многуте контроверзи на незиниот личен живот, во 60-тите и 70-тите години на минатиот век извршила големо влијание врз американските социолошки науки, но и врз светската антропологија исто така. Би сакала да цитирам белешка, која се припишува дека се случила за време на нејзиниот професорски живот на Универзитетот Колумбија, кој всушност е еден разговор со нејзините студенти. Запрашана за тоа кој е првиот, најраниот знак за цивилизираност на една античка култура, Мид сосема спротивно на очекувањето дека би говорела за рачно острени кремени, камени стрели или пак за керамички садови, одговорила дека недвојбен археолошко-антрополошки доказ за цивилизираност би било откривањето на еден излечен фемур, бутна коска. Во остатокот од царството на животните, никој не би можел да преживее со скршена бутна коска. Било кој негов жител. Скршен фемур кој заздравел е всушност доказ дека некој одделил од своето време да остане со повредениот, да му обезбеди заштита, да се грижи за него. Сочувствувањето и помагањето е почетната точка на цивилизираноста. Цивилизацијата е индивидуално помагање во заедницата. Никогаш немајте дилема дека мала група граѓани, мала група на посветени размислувачи можат да го изменат светот. Тоа е единственото што од секогаш сме го имале. Ви благодарам. Благодарам, господи Христовска, за овој убав вовед во денешната панел дискусија, именувана како мерливост на вредностите и интеракции. И се надам дека нашиот разговор кој што следува ќе биде убаво надоврзување на овој вовед кој што вие ни го дадовте, а јас би сакала сега да ги поканам нашите денешни соговорници со кои што ќе дискутираме токму на оваа тема. Доктор Дита Старова Керими, директорка на Националната галерија, повелете. Пеца Талевски, продуцент на ОХО, Драгана Костадиновска, актерка од Македонскиот народен театар, доктор Гоце Наумов, археолог од Музеот на Република Северна Македонија и антропологот, доктор Илина Јакимовска, редовен професор на Институтот за етнологија и антропологија при Природно-математичкиот факултет на УКИМ во Скопје. Ќе поканам доктор Старова да повели со нејзиното поведно обраќање.
Почитувани присутни, почитувани колеги, почитувани соработници, ве поздравувам и ја поздравувам идејата за организирање ваков тип на панел дискусии, на кој може да се слушнат и да се видат мношто различни примери кои се однесуваат на поимот вредност во денешното општество. Во однос на дејноста на која работам, култура, под категорија културно наследство и уметност, би сакала да се осврнам на значењето на културното наследство на нашата земја, како одреден вид на надоврзување на прекрасната изложба на која присуствуваме, на која ни отвори многу видици и благодарам на ценитата колешка Катерина Христовска, која ја доближи Народната банка и која направи културата поприсутна покрај прославувањето на 30 годишнината на Народна банка. Честитки за настанот. Имајќи во предвид дека секој сегмент од културното наследство од сите периоди на историјата представува вредност сама по себе, сакам да потенцирам дека тоа е само дел од мозаикот во кој сите камчиња се интегрирани и кој е наречен светско културно наследство, со што вредноста може да се изрази со поимот немерливо. Во оваа прилика сметам дека темата на моето излагање, односно мојата стручност, се однесува на пошироката смисла на терминот вредност, односно е пример за создавање вредности во смисла на културна интеграција на различни религии, култури и уметност на еден простор, а наша обврска е истите да ги сочуваме и во различни форми да им ги пренесеме на следните генерации. Иако мојата главна премиса во моето действување е постојана промоција на современите изложби, моето внатрешно истражување, за кој благодарам на Катерина Христовска, која преку разговор за тоа што денеска ќе дебатираме, се осврнав на тоа што е мојата главна тематика на истражување, освен уметноста и менеджирањето на културната институција, за вредностите во сликарството на минатото, поточно во исламските градби во нашата земја. Во богатото културно-историско наследство од сакрален карактер на територијата на Македонија, покрај значајните наоѓалишта од античкиот период, потоа средновековниот период, манастири и цркви, значајно место заземаат и спомениците на исламската цивилизација, џамии, мезџиди, теки, имарети и други. Целта на моето излагање е да се задржиме на доминантните облици на објектите од религиозен карактер, како што се џамиите, кои главно биле средишна градба со придружни објекти, медреса, турбе, саат, кула и друго, како и влијанијата кои биле попримани од конфронтирањето на домородната и османлиската цивилизација, посебно во облиците на муралното и декоративно сликарство во џамиите. Декорациите на површините на верските објекти остануваат и главно обележје и идентификација на исламската уметност во сите времиња. Значаен број монументи во Македонија од османлискиот период се карактеризираат со изобилство и богатство на декоративноста. Македонија во вековите на отоманското владење ќе добие улогата на мост помеѓу исток и запад, а Скопје ќе биде сметан за град капија на Ориентот. Историскиот факт што во Македонија се изградени најстарата џамија Хаџи Касам, изградена во далечната 1420 година, и џамијата Сунгур Чауш, изградена во Битола во 1431, почнувајќи од 15 век, па до денес значајни монументи на исламската отоманска уметност, градби како што се џамијата Султан Мурат, потоа Исак Беговата џамија во Скопје наречена Ала џамија, изградени во 1436 година, Исак Беговата џамија изградена во 1475 година и која по своите две куполи потсетува на џамиите во Бурса. Мустафа Пашина џамија изградена во 1492, Јахја Пашината џамија градена во 1506 година, потоа неколкуте џамии во Битола, Исак Беговата градена во 1508 година и Хајдар Кадината градена во 1561 и Ени џамијата градена во 1558 година. Потоа во Тетово исклучителната шарена џамија во 1495, Текињата и Арабати Баба Теке во Тетово градено кон крајот на 15 и проширено во комплекс кон крајот на 18 век.
Сведочат и покрај историските предмрежа, посебно изразени во 20 век по падот на Османската империја, за еден простор на релативно поголема меѓусебна толеранција и соживот на народите отколку на другите региони на Балканот. На македонското поднебје, уште во далечните 10, 11, 12 век, веќе и повеќе столетија пред европските ренесансни процеси на охридските, нерешките, курбиновските фрески и икони ќе бидат одбележани врвовите на христијанската уметност врз основа на самосвојна традиција која била со векови пред европската ренесанса извишени врз аристотеловските принципи со силни одрази и во ликовната и фигуративната уметност. Исламската цивилизација со нејзините доминантни обележја, влијанието што ги попримила и ги вршила на Балканот во текот на вековите, го заслужува нашето целосно внимание во позиција што има нашата земја како цивилизацијско средиште кој од секогаш ќе представува голем предизвик за домашната и меѓународната научна јавност. Градбата на османлиските објекти во Македонија на Балканот својот најголем подем ќе го постигне во 15 и 16 век, кога ќе бидат изградени низа сакрални и профани објекти кои се карактеризираат со исклучителна убавина и архитектонски облици. За овој подем најдобро говорат податоците на големиот патописец Евлија Челебија, кој ќе забележи дека Скопје во 17 век имало 120 михраби и 45 џамии, а во Битола 70 џамии. Според искуството на уметниците на исламот, со својата покорност на Божите законитости, тие ја создаваат и измислуваат убавината. Туку уметничкото дело е толку убаво колку што му е подредена на вселенскиот ред и според него ја рефлектира универзалната убавина. Исламската негација на антропоморфната уметност е во исто време апсолутна и условна. Апсолутна е во врска со сите ликови кои би можеле да бидат предмет на адорација, а условна е во врска со уметничките облици кои ги имитираат живите тела. Во исламот човекот е центар на кого се однесува сета уметност, но како правило човекот сам по себе не е тема на визуелната уметност. Но доколку во целост го разгледуваме отпорот на фигуративната и антропоморфната уметност, ќе откриеме едно огромно почитување кон Божјото потекло на човековиот облик. Но тоа, мутатис мутандис, важи и за традиционалната уметност, но последиците се сосема различни во овие два случаи. Тоа представува предизвик низ компаративна парадигма да ги посочиме можните влијанија и можните вредности во моралното сликарство во сакралните објекти, посебно џамиите од христијанството и обратно. Меѓутоа, џамијата како исходиште на исламската уметност го содржи во известна мера единството на сакралниот и профанниот феномен. Геометризмот на исламската уметност е тесно поврзан со арапското спекулативно филозофирање, при што символиката игра можна значајна улога. Таа настанува од исламската филозофија и религија, како и мистичната тајна на броевите присутна во архитектурата и декорацијата. Во однос на просторната и временската локација, исламската уметност е најмладата источна уметност во однос на античката, хеленистичката и византиската. Од своите први почетоци ги има религиозниот карактер во сите религиозни школи до најновите времења. Во 10 век ќе дојде до распад на единството на исламското царство со создавање на 3 држави со центри во Багдад, Каиро и Кордоба. Новото исламско единство со нови обележја ќе го наложат османските турци во текот на 14 и 15 век, со што и Македонија ќе се најде како поголемиот дел на Балкан во зоната на исламската култура и цивилизација. Предмет на моите долгогодишни истражувања и тие што сакам посебно да се осврна во однос на изнесените премиси се реципрочните влијанија и творечката синтеза на стилските различните светови во исламската и христијанската уметност во Македонија, задржувајќи се посебно на облиците сакралното сликарство, посебно кај џамиите во Македонија. Мултикултуралниот мозаик и уникатните различности се традиционални вредности на Балканскиот полуостров. На овој простор, дописно место на западот и истокот, Македонија може да се смета како еден вид микрокосмос на Балканот. Различните влијанија на религиите, културите, трговијата одиграле круцијална улога на различни меѓусебни влијанија, внесувајќи трајни вредности. Постојат мислења на академските кругови според кои уметничките дела од минатото се чисто историски феномени кои припаѓаат на минатото и речиси немаат ништо заедничко со денешниот живот.
Ние дури не можеме ниту да ја разбереме уметноста, доколку не ни се познати историските околности на незиното раѓање. Наспроти ова гледиште, големите џамии во Кордоба, Каиро и други, во иста мерка припаѓаат на денешнината, како и на минатото, доколку се уште може да се разбере менталната живост на нивните градители. Многумина одрекува да се заземат овие џамии како модел во денешните времиња за новите архитектонски градби. Според истиот резон би било подобро да не трагаме зад времето, зашто тоа секогаш ќе биде побрзо од нас, но останува релевантно прашањето: во што е безвременото на уметноста на нашите предци? Доколку тоа успееме да го откриеме, ќе бидеме во состојба да идентификуваме и во нашата современост. Поидовна премиса во мојата теза е дека и покрај големите разлики на националниот и етичкиот идентитет на балканските народи, тие посетуваат низа јазични, културни, уметнички и други заеднички обележја и вредности. Овие заеднички обележја и вредности се создавани уште во најстарите времиња на Балканот. И покрај тешко надминливите противречности кои ги делат религиите една од друга, христијанската и муслиманската, меѓу нив постоеле и постојат и допирни обележја. Православието и исламот се источни религии кои почиваат и врз источен мистицизам и кои во нивниот свесен остаток зазеле дистанциран став во однос на западниот начин на мислење. Во османското време се работело заедно, а исто така и во заедничкиот живот на муслиманите и христијаните се развиле заеднички културни форми на израз, односно на синкретизам. Точка, например, на кристализација на меѓуетничките обележја во Република Македонија се еснафите, кои се создавале, например, во Прилеп, а кои се опишани кај Марко Цепенков. Така, во Македонија се случувало малското пријателство. Еснафската здруженост да прераснат во врски кои ги надминуваат официјалните спротиставени институции и стануваат зближувачки институции на подбратимство, посестринство и други облици на зближување. Верниците, кои го бришеле и она што најмногу ги делело, формирајќи заеднички култни места, а утврдиле и заеднички свети лица. Така, врз гробот на Свети Наум во Охридското езеро, со подеднаков пиетет и возне се покленувале и христијани и муслимани. Неретко муслимани учествувале во финансирањето на христијанските храмови или во акција за добивање дозвола за нивно возобновување. Едно предание говори дека Мурат I во Кумановско дал налог и средства за подигање на црквата Свети Богородица во Матејче. Некои богомили служале паралелно муслиманска и христијанска богослужба. Цена дека со распознавањето на заедничкото и различното, за што говорам денеска, при проучувањето на универзалните законитости на уметноста, ќе најдеме доволно аргументи за конструктивно поставување на заедничкото како вредност, како основа на меѓуетничките односи, при што само тогаш толеранцијата ќе добие на значење. Подсетување и откривање на допирните точки меѓу христијанските и исламските сакрални објекти има пред се за цел да ги продлабочи културните вредности, гледајќи на монументите не само како ознаки на идентитетите, туку и како уметнички творби и резултат на историските превирирања на овие простори, да дадат придонес во меѓусебно почитување и зближување. Обострано културното влијание покрај во турската архитектура може да се види и во христијанската архитектура, во црквата Свети Ѓорги во Курбиново, Свети Спас во Скопје, манастирот Свети Јован Биговски. Во украсната иконографија може да се видат турските украсни мотиви како што се палмет, хатај и друго. Во перспектива на нашето излагање, да не бидам придолга, се извинувам, но би сакала малце да начнам неколку теми на размислување за вредностите, се истражувањата и укажувањата кои се изнесени од академик Крум Томовски за развојот на исламската уметност во Македонија, поврзани со периодот на турското владење, од посебно внимание е неговиот труд за џамиите во Битола. Според тезата на академик Крум Томовски, поголемиот број џамии во Македонија представуваат убави примероци на исламското наследство. Во градењето учествували и домашни македонски градители и мајстори при специфични месни услови, што е посебно значење во создавање на османлиската школа балкански тип.
Посебно е значаен и неговиот труд Дебарски куќи, позната е традицијата на дебарските мајстори, градители, копаничари и зоографи, познати како дебрани, кои биле основачи на дебарската школа и работеле во Македонија, но и на сите други простори на Балканот. Насекаде тие се афирмирале како добри градители, а често пати и самите турци им доверувале градби на џамии, текиња, беговски конаци, мостови и друго. Со градителството, резбата и иконописот се занимавале цели фамилии од Дебарско, а занаетот се предавал од колено на колено. Така, меѓусебните интерактивни влијанија и вредности, колку и да биле инкомпатибилни со поставуваните религиозни линии и филозофски линии, станувале реалност. Постојат предпоставки дека највпечатливите мурали на сакралните објекти во Тетово и во Дебар се од флорентинскиот стил од 18 век. Познат е податокот дека овој период во Македонија престојувале група сликари и мајстори од флорентинската школа кои работеле при сликарските и декоративните работи во џамиите. Во однос на методот на навлегување на пикторалниот свет во сакралните и профаните објекти на исламската уметност во нашата земја, иако се соочувале со принципот suis generis, забраната на исламот на идолопоклонство, односно забраната на ликовно представување на Бога и живите суштества, на исламското ликовно изразување, ќе му даде посебно значење, посебно во засилување на декоративната уметност. Уметноста на декоративното писмо ќе се стане составен дел на декорирањето на архитектонските простори. Сложената интеракција на културите во светот, посебно значајна во нашите простори, е посебно евидентна за натамошно откривање на модалитетот за натамошно толерантно и достоинствено взаемно соочување и почитување на вредностите. Свесни за фактот дека културата е во суштината на постоењето на цивилизациите и ги изразува незините битни идеи на градбите на уметничките дела во однос на белезите на исламската и на византиската христијанско-православна цивилизација, големите култури и заеднички цивилизацијски вредности. Тие го определуваат доминантниот сакрален код на создадените дела. Двете цивилизации, исламска и византиско-христијанска православна, влијаеле една врз друга. Личноста и приказите за Христос и апостолите не ја оставале индиферентна и муслиманската душа, а од друга страна, влијанието на исламот врз христијанството во Европа се гледа и низ повеќе аспекти, особено на исламските филозофски системи, како Авицена и Авероес, кои извршиле голямо влијание врз европскиот дух, филозофи рамни на Платон и Аристотел. Муралните облици и митскиот предизвик на исламската уметност има свое посебно значење и во предизвикот остатоците на спомениците од минатите епохи и цивилизации да послужат како вистински фрагменти низ кои ќе се премостат исчезнатите времиња и трагата по полнотата на историскиот простор, но и како своевидни облици на едно уметничко богатство. Во овие споменици се крие еден посебен и податлив начин за потрага на енигмата на овековечување на уметничкото дело како трајна универзална вредност на човечеството. Така би го завршила мојот говор со еден општ приказ на тоа што мене внатрешно моето барање во однос на вредностите, во однос на темата која што е поставена. Ви благодарам многу за вниманието и уште еднаш кате за поканата. Благодарам многу за ова воведно обрање. А јас би сакала сега да го поканам Прица Талевски, продуцент од продукцијата ОХО, да даде свој увид во денешниот панел. Повелете. Добар ден и поздрав до публика и пред се благодарност од Народна банка што направи изложбата и Катериноти и благодарност за поканата да сум тука, што морам да ви кажам баш не е пријатно да те покана да зборуваш за нешто што е сегасност, а околу тебе имаш векови или милениуми традиција која ти кажува дека си прилично минлив и многу си несериозен ако ти се пробаш да направиш некој контекст на ова сега што го работиш во сегашноста наспротив неминливост и вечноста што тоа што го гледаме околу нас и мислам дека повеќе ова е исповест кој сум јас и што работам сега отколку дека можеме да правиме муабет дали ова ние што го работаме создаваме вредности кои што можат да се мерат со артефактите кои што ги гледаме тука.
Јас или јас што го работам или с луѓето со кои што работам, ние генерално се занимаваме со култура, меѓутоа популарна култура, која некако тешко комуницира со ова што го правиме, меѓутоа по позадината на сето тоа ние се занимаваме генерално со образование и еманципација, кој што можеби доаѓа до кој прави можеби некој мал мозг што можам да се фатам па да најдам некој смисла зошто сум тука и генерално кога и да почнеме да работиме ние размислуваме за публика, која е таа публика на која ние им се обраќаме. Сега и генерално има три нивоа на кои што кога сакам публиката да дефинирам, размислувам, тоа размислување да можем да го ставам во контекст на ова. Првото е идентитети, знаете. За среќа идентитетите се доста лични и субјективни, па можеме да ги движиме дека ке секој можеме да најдеме нешто што можеме да го искористиме за да му представиме нешто или да го обликуваме и тоа е окей. Меѓутоа вториот проблем настанува се вика еден друг термин кој што можеби на Фуко би го искористил, диспозитив вика. Диспозитив е нешто многу посериозно. Тоа се работи на систем на вектори кои што не дефинират секој од нас е лично, меѓутоа и како општество или како заедница или како банка или компанија, знаете. И тоа е прилично тешко да се направи. Секој ќе проба отибара страшна од една страна образованост, од друга страна страшна, како да кажем, како секоја компанија да се спозне себе си која што сака да направи и како тоа да го направи. Тоа претпоставам да секој поединец значи и за секој општество. И тоа тешко може да се најде кај нас. Ние лесно можеме да кажеме дека некој сака да не го земи идентитетот, е субјективен, не може да ти го земи. Меѓутоа никој не се појави дека дали некој ќе ни го украде диспозитивот. Не може да не украде, ние тоа го немаме. Се кога јас креирам некој нов проект, тогаш идентитетот ми е прилично чисто, како да ги знаеме нашата публика што сака, така. Меѓутоа диспозитивот не е ужасно тежок. Оти ние не можеме да се дефинираме кој сме ние како општество тука, кој сме ние како поединци тука. Оти на крај да го поедноставам, тоа се сведува на грчка приказна, запознај се сами од себе си, тоа тешко не оти. И сега, кој ќе ви ги покажам овие 3 точки за кои што ви правам муабет, и да го споредам на некој начин со изложбата околу мене, практично сваќаме дека имаме проблем со собствената рефлексија, кој сме ние во целава работа и дека уопште не комуницираме со реалност и со сегашност околу нас. И са можеби затоа е тешко во видел, јас му диспозитивот на што јас сакам да го направам, да го ми фалат збори понекогаш. Ова што јас сакам да го направам, да пробам да им го пренесам на публиката, не, лесно е публиката не одиме да им го понудиме тие тоа што го сакат. Сакаме да им понудиме она што тие тоа би сакале, би требало да го сакат, и нашата позадина не е да им продаеме нешто, тука едноставно да работиме за еманципација и образование. И тоа добро не оди досега. Е голем проблем, голем проблем, и мислам дека не сме прашањето зошто една култура на која ние припаѓаме пред 2-3 милиони се сведило на едно прилично, Кетрин погоди ми прав збор да не е навредлив, да го кажам, се сведе на толку рудиментирано ниво на кој што ние сега продуцираме култура. И таа е та разлика која нас не се случува. И морам да ви кажам, затоа е фрустрирачки да пробаме да го, не знам, имате дебатата за виното, кој имаме тука, ако ја споредите со кампањата која што пред неколку дена одеше за, како беше, за Тест Лайф, што беше на, како да дефинирам кампања која прави мојот повтор во почеток на новиот век, ние уште правиме дека имаме добар зеленчук и добри домати. Ми разбирате, едноставно те не комуницира. Така ние се гледаме. Ако го гледаме ова, тогаш јас не можам да сватам како можеме да се гледаме со очите кога правиме таа кампања. Разбирате, тоа се дилемите кои ги имаме. Ова како благодарност на ова изложба мене ми отвори многу перспективи, ова што сакаме да го работиме. Така наредниот период очекувајте многу интересни проекти од наша страна кои што се доста провоцирани од ова што гледам. И мислам дека со тоа моите 5 минути што Кетрин рече дека имаш како водвени завршија. Така да, фала ви многу уште еднаш.
Благодарам, Пеца, за твоето обраќање, непосредно и отворено. Може би, само ќе се надоврзам, и тука ја рефлексија гледам на работата на ОХО, во реченицата на првиот директор на BBC, кој што вели ќе создадеме програма со која што ќе окренеме нивото на нашата публика. Да. Најлошо ако пробаш да увалиш на публиката, тоа е лошо. Ти можеш да сватиш дека таа публика можеш да ја негуваш, мора да образуваш, мораме едноставно да ја крениме на некој друго ниво. Тоа е тоа што го работиме, нас добро не оди, не се жалам така. Може да е нескромно, ама окей, чим сте не поканили, очигледно го верификувате тоа дека е добро. Благодарам уште еднаш. Публиката, знам дека е присутна представите на Драгана Костадиновска. Повелете со вашето обраќање. Благодарам на поканата на Народна банка и се разбира на КАТЕ. Јас одбрав моето излагање на оваа дискусија да го започнам преку еден од елементите на театарското искуство, а тоа е раскажување приказна, затоа што ми се чинеше дека така најдобро ќе извлечам поентата која што сакам да ја направам за една од многу важните вредности или функции на театарот. Ова е дел од приказна и е од Аугусто Боал, кој што е многу значаен бразилски режисер, теоретичар на театарот и политички активист, како и педагог. И тој смета дека театарот никогаш не може да биде одделен од општествениот контекст, дека целиот театар е политички. И тоа што ми е интересно во приказната што ја одбрав е дека станува збор, главните карактери се личности историски кои што сите ние ги познаваме и така мислам дека можеме да се поврзаме со поентата. Станува збор за почетоците на театарот во античка Грција и како што самиот Боал кажува, ние за тие почетоци имаме многу малку податоци, некои фрагменти и баш заради тоа ние сме принудени да ја користиме нашата фантазија. Па така, тој раскажува една приказна за Теспис, кој што сите го знаеме, кој што е првиот актер, кој што бил многу талентиран човек, пишувал поеми, правил хореографски движења, бил пијаница, боем и бил дел од тој хор кој што ги исполнувал тие дитирамби, кои што биле химни во чест на богот Дионис, нели, од каде што ги наоѓаме почетоците на театарот. И тие биле најчесто процеси изведувани на отворено поле, но една вечер државникот Солон, кој што е основоположник на демократијата во Атина, се најавил дека ќе дојде да гледа една од представите и за него ставиле почесна ложа да ја гледа представата и се трнал во најдобар ред. Но во еден момент Теспис не можел да се воздржи, се одвоил од хорот и во нешто што личело на епилептичен напад, почнал на хорот, на неговите стихови да им одговара со проза. И изборувал се што ќе му падне на памет, за луѓето, за градот, за политиката. И така, без да биде свесен, тој го создал протагонистот, тој што истапува, тој што размислува со своја глава, тој што се бунтува. Хорот бил шокиран, не знал што да прави и си продолжил да си ја работи својата работа, додека државникот Солон се правил како Теспис да не постои, го игнорирал комплетно. И како што било редот после представата, државникот отишол да им честита на актерите за добрата работа, меѓутоа кога го сретнал Теспис му кажал: "Добро, зошто изнесуваше такви лаги, зошто зборуваше такви невистини, хорот беше толку хармоничен, уигран, толку убаво ја вршеа својата работа." А на тоа Теспис одговорил: "Честит Солоне, јас не кажував никакви невистини, тоа не беше портретирање на реалноста, тоа беше некаква игра, во смисла на театар, плей." Но Солон рекол: "Па и не е толку важно што ти зборуваш и што твоите зборови значеа, тоа што беше повеќе важно и опасно е што им покажат и на луѓето, дека можат да отстапат, да кажат, да разговараат со своји зборови. Немој тоа повеќе да го правиш, не ми се допаѓа." Но Теспис бил упорен, повеќе не сакал да се врати во хорот и да ја пее истата химна во иста интонација и сакал да остане протагонист.
и вака сега ставен во ќорсакак, морал некако да се снајде, но бидејќи бил снаодлив, тој го измислил преправањето. Тој морал некако да се снајде, заради тоа што на крајот од денот не сакал да се добие заклучок дека тој лаже. Не сакал да лаже со тоа што ќе кажува дека лаже, тој сакал да ја кажува својата вистина. Па си се нашол со преправањето, ставил маска, нели маската е некој друг карактерот, тоа не сум јас, па се облекол во костим. Не се облекувам јас вака, така се облекува карактерот, па ставил високи чизми, котурни, таа е висината на карактерот, не сум јас толку висок. И тоа што досега актерот и карактерот биле еден човек, конечно биле разделени, и Теспис можел да продолжи да си ја кажува својата вистина. Тука ќе во интерес на темата што ние во фокус ќе ја завршам приказната која што продолжува во друг правец, повеќе во правецот на како настанала професијата продуцент. Но тоа што навистина е интересно, но да не одземам многу време. Но тоа што сакав да до овде раскажаното, да потенцирам за една вредност или функција на театарот која што и не можела да не произлезе од неговата суштина покрај образовната моќ на културата, како што спомена Пеце, е да ги комуницира, коментира општествените феномени, појави и да биде огледало на општеството. Во едно неодамнешно интервју на една американска режисерка и педагог, исто така многу значена, Ем Богарт, по повод незината нова книга The Art of Resonance, јас нема да се осудувам да ја преведувам, да го преведувам насловот. Таа отвори едно прашање за еден многу интересен феномен односно за трансформативната моќ на театарот. И многу интересно го објаснува, што мислам дека сите можеме да се поврзаме со тоа, например, читаме книга или гледаме некоја представа, и додека го читаме или го гледаме делото, тоа кај нас предизвикува силна реакција. Нема да навлегувам во начинот на која што сега она научно тоа го објаснува, но таа вели дека во тој момент тоа дело резонира со нас. Сега може да се случи после 2 недели, ние дури да не се сеќаваме ниту на содржината, ниту на името на делото што сме го гледале и читале, но таа вели дека можеби не е толку важно колку се сеќаваме на содржината, туку е можеби поважно трансформативното искуство кое што ние сме го доживеале во тој момент и како тоа нас лично не променил. На ова трансформативно искуство, односно на трансформативна моќ или вредност, ако сакате, на театарот, особено се потпира документарниот театар, современиот документарен театар, кој што накратко ќе кажам, само има залет во 20-тите и 30-тите години на претходниот век. И начинот на кој што тој работи прави представи на повистински настани и луѓе, базирани на документарни материјали, интервјуа, новини, извештаи, пресови, од било каков тип. И тој во текот на годините ја менува својата структура, форма, може да се најде под името истражувачки театар, театар на факти, вербатим театар, но суштината е дека обработува материјали од вистините настани. Јас во 2021 година имав прилика да учествувам во една таква продукција на документарен театар со независниот Вондерланд театар. И идејата за таа представа се роди во најсложените фази на пандемијата, кога сите ние бевме затворени и анксиозноста и стравот беа на највисоко можно ниво и почна да стигнуваат информации за покачување на степенот на анксиозност, депресивност, семејно насилство и слични неубави вести. Ние со колегите од Вондерланд театарот постојано бевме во комуникација, пред се размислувавме, комунициравме и промислувавме од каде сега би можел да тргне театарот од оваа точка. Се чинеше дека сме пред една нова ера, пред една нова театарска ера. И пред се го поставувавме прашањето што е смислата да се работи сега, какви текстови се смисла да се работи, дали има смисла да се фатиме за класици, да се фатиме за било кој текст од современата драматургија.
И дојдовме до заклучок дека во тој период и во тој момент приказните се наоѓаа кај луѓето кои што ги живеа овие и се уште ги живеат и ги живееме овие турбулентни времиња, со додека од некоја дистанца, може би некој автор нема да пишува за она што го преживеавме или го живеавме, или се уште го живееме, се извинувам. И така ние пуштивме јавен повик, на кој преку електронски пат анонимно можеше било кој да ја сподели својата травматична приказна од било каков тип, психички тегоби, насилство, злоупотреба, дискриминација по било каква основа, а ние требаше од тоа да произведеме театарска представа. Но тоа што смислата ја најдовме во тоа што сметавме дека тој или таа кој што ќе се реши да проговори и после ќе го види тоа негово искуство интерпретирано од актер на сцена, ќе доживее една своевидна катарза, односно олеснување. А за тоа што ние ќе го раскажеме на публиката, кај публиката ќе успееме да направиме едно подкревање на свеста за некои теми кои што го печат и го мачат нашето општество, а за кои што не зборуваме. И така ја направивме представата работи за кои не зборуваме. И сега ќе се навратам за оној трансформативен ефект за кој што Ен Богар збори за театарот. Сметам дека во оваа продукција тој ефект почна да настанува уште кај некои за нас непознати индивидуи кои што се решиле да прозборат, па потоа кај екипата која што ги зема тие материјали со огромна одговорност ги работеше на нив. Нели една од суштината на театарот е да предизвика емпатија и поврзување со приказната, и навистина тие приказни станаа наши приказни. И потоа ние не можеме да го измериме трансформативниот ефект кој што настана кај публиката, меѓутоа можеме со сигурност да заклучиме дека никој што дојде да ја гледа представата не остана рамнодушен. И ние понатака добивавме пораки за тоа колку силно ја почувствувале представата, колку се пронашле во некои од приказните себе или своите блиски, и начинот на кој што се отвара една опиплива реалност која што општеството ја прикрива. Така што таа вредност, трансформативна вредност, да речам, на таа представа или воопшто на театарот ние не можеме да ја измериме, но секако можевме да ја посведочиме. Ви благодарам. Благодарам многу. Може би за сите нас овој простор во моментов е вистинско изненадување, одушевување, но со предметите од овој простор, односно со артефактите од овој простор, на доктор Гоце Наумов од Музеот Македонија му е секојдневие. Ќе ве поканам како археолог да дадете ваше воведно обраќање. Благодарам. Јас мора да признам дека сум подеднакво фасциниран од предметите како и од присутните излагачи кои ме инспирираат. Особено не знам што би можел да кажам после една ваква прекрасна дама и одлично излагање за вредностите кои се создаваат во тековни момент. Затоа би се повикал на друга дама која била присутна пред 8000 години и која е затворена таму. Таа не говорела многу, меѓутоа самиот нејзин изглед кажува многу за времето кога е настаната и за вредностите што биле тогаш создадени. Станува збор за така наречен антропоморфен модел на куќа, меѓународот познати како големи мајки. И можам да речем дека тој предмет на вистина представува символ на една голема мајка, но во овој смисол не би го акцентирал аспектот на мечиството, туку една друга приказна или порака што ја пренесуваат овие предмети, особено овој предмет. Станува збор за времето на неолитот, време кое се случило од сега назад пред 8000 години, време кое е многу клучно за човечката цивилизација. Време кое навистина носи едни промени, затоа се нарекува неолитска револуција, затоа што човекот за прв пат отстапува од својот, да речам, биолошки или природен инстинкт и влегува во нешто ново културолошко, а тоа е вдомувањето. Човекот тогаш за прв пат почнува да прави домови, почнува да прави куќи, за прв пат почнува да живее на едно место што е клучна и
ментална, но и природна отстапка од сето претходно што човекот и останатите живи суштества можеле да ги прават. А претходно човекот живееше во времето на палеолитот, време кое е нели окарактеризирано со номадски начин на живење, со ловење на животни, со постојано селење и следење на животните, бидејќи нели тие биле основниот извор на екзистенција. Меѓутоа во неолит се случува една навистина нова работа, човекот за прв пат почнува самиот да произведува храна. Тоа е нешто што ќе го инспирира да почне да живее на едно место и автоматски тоа живење на едно место повлекува и други работи, меѓу другите феномени или новини кои се случуваат и на стопанско ниво, бидејќи нели сме во Народната банка, па треба и стопанството да го акцентираме, кое не е новина за модерниот свет, само туку се појавува дури во неолитот, кога човекот за прв пат почнува да создава домови и кога за прв пат почнува да создава ресурси. Создавањето ресурси всушност е клучната работа, зашто човекот се чувствува комотно во еден простор и нема потреба повеќе да патува и да брка животни, бидејќи сега за прв пат тој ги вдомува животните. И затоа всушност овој период се карактеризира со една друга појава која се нарекува доместикација на животните, и не само на животните, туку и на билките, тоест претежно на житариците и другите вкусни продукти кои можеме и денеска да ги јадеме. Така да во неолит се случува една голема револуција која како на база на вдомување на животни, тоест нивно припитумување и житарици, до ден денешен не е промената. Значи, клучните аспекти кои се случиле во неолитот пред 8000 години, ние ден денешен ги живееме без никакви промени. Значи, се уште нашиот начин на екзистирање зависи од храната која добиваме од природата, која самата одгледуваме, и секако од нашиот добар однос со животните. Но покрај овие клучни револуцијски расчекорување на човекот во неолитот, има една друга клучна работа и токму овие предмети за кои пред малку говорев, антропоморфните модели на куќи кажуваат многу. Претходно го спомнав зборот доместикација, меѓутоа за жал ние често тој збор го користиме само кога сакаме од перспектива на луѓе да кажеме како ние некога сме припитомиле, тоа се животните и билките. Меѓутоа во овој период, а овие предмети тоа илустративно го покажуваат, човекот се доместицира и самиот себе. Јас спомнав дека луѓето почнуваат да живеат во куќи, меѓутоа тоа живење во куќи не е само една практична пракса на бивање заедно со животните и билките на едно место, туку тоа е една друга пракса која покажува дека човекот станува поинаку свесен за себе. Тој станува свесен дека за прв пат во својата историја, тоест во своето постоење, почнува да се вдомува себе си на едно место и преку тоа место и преку концептот на домот создава вредности. Тие вредности овие предмети антропоморфни модели на куќи ги истакнуваат како на символичко ниво, така и на чисто материјално и да речам иконографско ниво, бидејќи покажуваат дека човекот станува едно со куќата и тие предмети кои ќе видите и подоцна, ако ги извадите вашите стоденарки кои можеби ги имате во вашите џепови или како се нарекуваат паричници, да, не сакам да искористам друг збор, така да ќе видите дека овие предмети дури се секојдневно присутни и во нашиот, да речам, економски живот. И тоа не случајно, бидејќи не потсетуваа дека луѓето во едно време станале свесни за домот и се поистоветиле со домот, тоест и домот бил виден преку нив. Така да не случајно и ден денешен концептот на представување наше на домот, представување наше на фамилијата преку она што ние го правиме, е всушност нешто што е зародено дури во неолитот, а до ден денешен се уште функционира. Така до тие причини, овие предмети не случајно изгледаат како комбинација на човек, кој во горниот дел ги има сите човечки карактеристики анатомски, а во долниот дел, нели, бедрата и останатиот дел од нозете се прикажани како куќа. Така да на тој начин човекот се идентификува со домот, при тоа покажувајќи дека конечно првпат во своето постоење станува свесен за своите квалитети како единка која генерира нови идеи кои не се повеќе поврзани со дивото, како што тоа милуваат некои антрополози да го наречат, некои беа претходно спомнати во едното излагање, туку почнува да се култивира и всушност и самиот збор доместикација го означува тоа. Сега прашањето кога ние сме свесни за еден период кога човекот навистина зачекорил во нешто ново и создал нови вредности како што е домот и вдомувањето, особено одумувањето на човекот на едно место, прашањето е дали после 8000 години ние создаваме нови вредности. Дали од овие вредности кои се создадени пред 8000 години ние сме научиле нешто, дали сме ги одржале и дали покрај
толку еволуцијски стапки кои се нели од преисторијата, антиката, средниот век, па и во новата ера присутни, ние успеваме да создадеме нешто ново или некои нови вредности, дали ние сме дел од една нова револуција која последен пат била случена во период на неолитот, иако во 19 век сме сведоци на нешто што се нарекува индустријска револуција, меѓутоа таа е повторно еден континуитет на развивање алатки кои и претходно човекот ги користил, само преку нови механизми тоа го пласира. Сега прашањето дали во 21 век, бивајќи свесни дека човекот некогаш создал некакви специфични, автентични вредности, ние создаваме нови вредности. Секако многумина се разочарени од она што се случува во 21 век. Соочени сме со разни ситуации, разни проблеми кои не знам од кои причини денеска се нарекуваат како предизвици. Може би затоа што човекот секогаш сака да има проблем за да биде предизвикан да го реши. Меѓутоа, дефинитивно луѓето сака да решаваат работи и заради својата љубопитност. И човекот е една од ретките живи единки која ради љубопитноста успеа да отиде многу подалеку и токму сега сме сведоци на тоа време кога човекот претежно ради својата љубопитност оди многу далеку во осознавање на себе си, но и во осознавање на светот. Така да ние сме сведоци на еден може би нов чекор, тоа е еден процес кој сега започнува, за кој се уште не сме свесни, бидејќи како луѓето во неолитот, тие не биле свесни дека започнуваат револуција, тие биле само дел од постапки кои довеле до некакви револутивни промени кои ние денеска ги гледаме како такви. Тоа е процес кој се случил 1000 години, најмалку, а може би повеќе 1000 години. Така да и ние сме сега на прагот на една нова револуција која допрва почнува да создава ново перципирање на нашите постоења и на нашата иднина. Влегуваме во нешто што се нарекува дигитална ера која дефинитивно отстапува од се што човекот претходно работел. Ние имаме фабрики, имаме бродови, имаме авиони, меѓутоа авионите, фабриките и бродовите се само континуитет на алатките кои претходно биле користени, коњи, не знам, машини, конструкции за разбој и разни други работи кои луѓето и пред 8000 и пред 4000 и пред 2000 години ги изработувале. Меѓутоа, сега дигиталната ера создава една нова перцепција на нас самите и особено на околината, така да мислам дека се уште не сме свесни каде всушност ќе отиде светот, иако одредени достигнувања веќе тоа го кажуваат, особено на ниво на астрофизика кои покажуваат дека дефинитивно светот е премногу мал и почнуваме повторно како луѓето во неолитот и во сите останати периоди во палеолитот да освојуваме нови територии, така да се насочуваме кон светот кој е надвор од она што нам ни е познато, и тоа е пред се резултат на човековата љубопитност, која секогаш како и во претходните периоди, така и денес бива искористена од индустријата и од другите, да речам, стратегии на културите, сакајќи да ги пласираат собствените доминации во новиот свет. Тоа беше присутно и во средниот век, особено со освојувањето на новите, откривањето на новите континенти, иако освојување и откривање на нови континенти правеа дури палеолитските луѓе пред 2,5 милиони години. Значи тоа не е достигнување само на Америго Веспучи и на Кристофор Колумбо и на Едвард Црвенокосиот, кој е првиот всушност кој отишол во Северна Америка во 11 век, многу порано пред Колумбо, туку тоа е достигнување на човекот дури неколку милиони години пред новата ера, кога заради собствената љубопитност или соочен со предизвиците на предисториските климатски промени, морал да ги напушта местата и да открива нови територии. Така да ние го правиме токму истото што го правеле палеолитските луѓе, Homo habilisот и Homo erectusот, и особено Homo sapiensот некаде околу 50.000 години пред нова ера. Ние го правиме истото, само користејќи нови алатки, користиме вселенски бродови, ракети и други летала сателити, да го осознаеме светот и да отпатуваме таму каде што до сега не сме биле, со надеж нели дека ќе откриеме нешто ново и ќе живееме подобро отколку тука. Сега прашањето е, како резиме на се тоа, дали ние во овој процес ќе создадеме вредности како и неолитските луѓе кои ги спомнав пред малку, кои создадоа нови вредности на вдомување, на создавање нова, да речам, капсула во која ние ќе екзистираме и во која ќе коегзистираме со сите други форми на живење, преку нашите норми, преку нормите на припитомување, преку нормите на взаемно помагање, како што кажа и Катерина на почетокот, повикувајќи се на Маргарет Мид и концептот за фемурот и неговото спојување. Така да луѓето и во неолитот всушност помагајќи на животните да живеат, создавајќи нови видови на животни, всушност покажале дека
знаат да коегзистираат и знаат да бидат солидарни, повторно на сметка нели и во бенефит на собствениот стомак, меѓутоа сепак не е само исхрана, туку се создавале многу емотивни врски меѓу луѓето и животните и луѓето и билките, затоа неолитот исто така и подоцна и останатите периоди се пример како луѓето таа симбиоза со останатите животни и природни форми ја илустрираат преку различни символички форми, преку предмети, скулптури, амулети и особено преку ритуали. Таа врска и ден денешен е присутна и секако дека овие здруженија и индивидуи кои се борат за заштита на животните и на природата и тоа го истакнуваат многу повеќе. Прашањето дали сега ние кога закорачуваме во едно ново време, во времето на далечините, бидејќи дефинитивно сега функционираме на ниво на далечини, дали далечините повеќе ќе не сближуваат, како што имаме намера, или далечините ќе не разделуваат уште повеќе, бидејќи очигледно дека следната наша планета каде што ќе живееме ќе биде Марс, дали ќе бидеме пораздалечени живеејќи на Марс, или како и луѓето во преисторијата ќе успееме да се сближиме не само меѓу нас самите, туку и со останатите живи суштества присутни на овој свет. Она што денеска имаме како фасцинантен феномен да го сведочиме и да го овековечиме е повторно нешто што не било замисливо дури ни пред можеби 40 години, а тоа е во овој момент ние збориме и ова што ние сега го слушаме може да го видат и да интерактираат и да реагираат луѓе од Радовиш, а уште пофасцинантно може тоа да го видат во истото време и луѓе од другата страна на Атлантскиот океан. Тоа значи дека сепак користејќи ги новите алатки, влегувајќи во новото време на далечини, ние успеваме да создадеме норми и вредности на зближување, одржување на некаква комуникација меѓу нас самите и вреднување или можеби мерење на она што ние ќе го кажеме, бидејќи се што ние денес ќе кажеме ќе биде измерено од страна на многумина кои не гледаат, а не сме свесни дека не гледаат. Тоа може да биде некаква идна вредност, а може да биде апсолутно паѓање во неповрат или во сосема погрешен правец. Меѓутоа, дефинитивно она што ние денес го правиме во овој момент е само слика на она што постојано се случува секојдневно низ целиот свет, а тоа е комуницирање далечина, комуницирање меѓу луѓе кои воопшто не се познаваат меѓу себе, луѓе кои се инспирираат едни од други, а воопшто не се ни виделе, бидејќи ние секојдневно гледаме разни видео материјали на YouTube или на други канали, разни обраќања на културни дејци, на политичари, на економисти, на спортисти, и во истото време се инспирираме од нив, а дури можеме да бидеме во комуникација со нив и да станеме можеби пријатели. Сега се почесто е она блискост меѓу фамозните луѓе од елитата и луѓето од секојдневието, и тоа кршење на граници меѓу елита и луѓе од секојдневие, кое не било типично за претходните периоди, укажува дека човекот може да биде многу солидарен во еднината и особено кога ќе живееме заедно на Марс, можеме да бидеме подеднакво блиски и со луѓето кои ќе останат да живеат на земјата. Така да, повикувај се повторно на една дама од пред 8000 години, јас би се навратил дека човекот не случајно ги создава овие предмети, бидејќи во себе има капацитет и има квалитет да создаде вредности кои ќе бидат трајни, и во таа смисла затоа мора да кажеме едно големо благодарам на Катерина Христовска, која преку еден многу интересен концепт на спојување на сите овие предмети кои биле вредности во своето време, успеа да ги покаже нивните вредности и квалитети во нашето време, проектирани преку монетите кои всушност создаваат една друга национална вредност, а бога ми интернационална. Ви благодарам. Благодарам многу, Гоце. Веројатно ќе остана да се викаат тие професии кои што ќе го археолози, ќе се викаат луѓето кои што ќе ги истражуваат овие нови тенденции на дигиталното време. Ќе ни истражуваат нас. Да. И се надам ќе бидат археолози повторно. Ќе кажете ноозите. Тоа сакам да го кажам, токму затоа ни даде убав повед во она што треба нас како став, може би Илина Јакимовска, редовен професор на Институтот за етнологија и антропологија, да ни го каже. Во суштина како ќе бидат рефлексиите етнолошки, антрополошки, како ова во суштина се рефлектира на нашето живење токму во Македонија. Многу е згодно да се биде последен говорник, можам да речем се согласувам со претходните и да ја завршам работата, а и нема ни да излажем. Во поканата за нашето учество на оваа трибина беше нагласено да се раководиме од конкретни примери во нашите области,
Тоа до сега многу успешно го направија другите говорници, па ќе продолжам во тој стил, наведувајќи еден пример кој што мислам дека не може а да не биде поиндикативен за темата за која што зборуваме денес. Тоа се добрата во нивната мерлива, економска, материјална вредност, но и во нивната духовна и социјална димензија. Годината 1922, полскиот антрополог Бронислав Малиновски ја објавува својата книга Аргонаути на Западниот Пацифик, каде што опишува нешто што се вика кула. Тоа е тип на церемонијална размена на предмети, по-конкретно на гердани направени од црвени школки и на алки белегзи направени од бели школки. Размената се одвива на архипелаг кој што се состои од 18 острови со илјадници жители во Папуа Нова Гвинеја. При тоа, црвените гердани патуваат во правец на сказалките на часовникот, а белите алки патуваат во спротивна насока, што значи дека една размена која што почнала со црвен гердан треба да заврши со бела алка и обрат. Во својата економска смисла, овие делови од бижутерија, така ќе ги наречам, немаат речиси никаква вредност, бидејќи присутните економисти знаат она што го има многу не е вредно, а фала Богу станува збор за архипелаг, острови, океан, значи полно е со школки, во принцип секој може да си ги офарба или да си ги најде такви какви што се и да си направи гердани и алки, значи не е во тоа поентата. Туку поентата е дека учеството во самата размена ја зголемува, односно воопшто ја формира социјалната кохезија и овозможува место во таа социјална хиерархија. При тоа, еден поглавица кој што и може да има над 100 партнери за размена и да не мора самиот да патува на често доста опасните патувања со кану и така натаму, туку има своја, денеска би ја нарекле брза пошта или своји курири. Наспроти поединец кој што има само неколку партнери за размена и мора самиот да патува, значи се разбира дека првиот ќе има и поголем социјален статус. Сега, интересно е дека местото во овој кула прстен или кула круг не се стекнува автоматски со навршена возраст и така натаму, туку се купува под наводници со учество во пониски форми на трговија и размена, пониски бидејќи вклучуваат предмети со пазарна вредност, значи не се церемонијални. Истовремено, дозволена е и ваков тип трговија и за време на одржување на кула, од чисто практични причини, бидејќи кога веќе луѓето патуваат, има раздвиженост и така натаму, одат кануа наваму натаму брзи пошти, зошто да не се направи една таква трговска размена, но постои, се разбира, многу јасна граница помеѓу едното и другото. Зошто го кажувам овој пример? Може би за да ја доведам во прашање бинарната опозиција помеѓу worth и value, односно нешто што на македонски очигледно тешко се преведува, па требало дури и коса црта и така натаму, малце игра на зборови, да речеме цена и вредност. Врз конкретниот пример кој што сигурно би можел да најде аналогии и во денешниот современ живот, а тоа е пример во кој што символичката моќ на тој поглавица станува реална, односно е реална, а истовремено материјалното богатство негово му обезбедува и поголема символичка моќ. Значи исто како што е кула кругот во однос на предметите, така и кругот важи и во однос на спојувањето, прелевањето на символичкото и утилитарното. Бронислав Малиновски сметал дека ова е доказ за универзалноста на рационалното донесување одлуки, цитирам, дури и помеѓу примитивните народи, затворен цитат, изјава за кој што денеска сигурно би бил канцелиран, избркан од работа и така натаму. Меѓутоа, моето прашање е, своевидна можеби провокација за дискусија, дали ние, денешните поднаводните цивилизирани народи, ја користиме оваа бинарна спротивставеност помеѓу мерливо и немерливо
всушност како еден вид романтична утеха, дека се уште постојат навистина такви нешта кои што се немерливи, скапоцени, не подложни на преговори, ценкања, подкосурувања и така натаму. Порано ги викале свети нешта, денеска дури концептот за свето е променет. Тоа да го поддржам исто така со конкретни примери. Значи, во 1,5 денеска ќе има панел за наука, веќе има тука присутни некои од учесниците и верувам дека ќе се спомне, например, дека престижните научни списанија наплаќаат за своите содржини, значи не се раководени од некакви високи принципи на ширење на научно знаење и така натаму, туку им наплаќа дури на самите автори, а се разбира и на читателите, па посиромашните академски средини како нашата често пати немаат воопшто пристап до нив, иако од нас што сме особено во високото образование и во некои од државните институции се бара да напредуваме и да бидеме секогаш во склоп на светската наука. Потоа високото образование, кога веќе го спомнав, не само нашето, туку и глобално, често пати се раководи од потребата да произведува, сега како беше таа флоскула, да произведува кадри кои што веднаш ќе можат да се пласираат на пазарот на трудот, што е многу опасна формулација, ако на прво слушање звучи логично, меѓутоа како на пазарот ќе се пласира еден познавач на некое обскурно микенско Б писмо, например, на пазарот во Македонија особено, значи врвен класичар или филозоф или повеќето од општествените и хуманистичките науки, па и од уметностите. Значи, доколку тоа биде нашиот врвен принцип, а таа флоскула ја слушаме доста години наназад, тогаш излегува дека овие високообразовни институции полека ќе згаснуваат и ќе бидат маргинализирани и општествени. Потоа при конкурирање за грантови од областа на културата и уметноста, често пати најголемиот труд на оној кој што конкурира се состои од пополнување Excel таблици, распрашување колку е, 80 грамска хартија, страница превод, повеќе ми се познати примерите од книжевноста, од издаваштвото, отколку од другите области. Можам да замислам колку е комплицирано во изведувачките дејности, снимањето, филм и така натаму. Значи, често пати тоа е и одлучувачки дали некој проект ќе помине, ќе биде поддржан или не. Многу полесно ќе се поддржи и некоја поевтина продукција, стихозбирка од 60 страници, отколку, денес како се појави Толстој со неговите Војна и мир. Моето прашање е дали во вакви услови, кога прагматичност и утилитарноста се врвни принципи, е можна изврсност. Сум била критикувана дека изврсност било на српски, во ред, нека е исклучителност или одличност, но дали е воопшто можно во вакви околности на Excel таблици и на плаќање за достап до знаење да се изнедри еден Моцарт, еден Ајнштајн или да се изнедрат вакви прекрасни, исклучителни уметнички дела како овие околу нас. Ви благодарам. Благодарам многу за излагањето, Илина. Пред да ја отворам дискусијата токму тука, јас би сакала да ги поканам сите следбеници кои што не седат во моментов во живо преку Facebook Live на страницата на Народната банка на Република Македонија, дека можат да ни се вклучат активно во денешната дискусија, да ја користиме оваа алатка, да поставите прашање во коментар или пак можеби ваш коментар и придонес токму во оваа дискусија. Илина ми даде добар вовед во отварањето на дискусијата за во оној триаголник на кој што денеска сите сведочиме, а тоа е екзистенцијални предизвици наспроти создавање на културни и уметнички вредности и оној корпоративен пристап во науката и во образованието, кога ќе се прашаме што е вредно во вашата дејност. Каде, во кој агол може да бараме закрила?
Дали произведуваме вредности? Вака обкружени со овие артефакти околу нас. Не прозивам никако, прашањата ги поставувам токму општо, па кој се чувствува соодветно може да ја отвори дискусија. Дали ќе им дадеме предност на дамите или да бидеме... Океј, јас сум прв. Кога почнавме во МТВ беше 1 евро секунда, со 30 ја продаваме, така да. Мислам, ако сакаш така да правим, ако сакате така. Меѓутоа, малку да се навратам на дечко што зборуваше, да, во целата работа кога ние влегуваме во други светови пред се, во тоа постдигитална ера како современици сега, непростлив ни е нашиот однос кон култура и образование и како тој однос кон култура и образование не прави дека ние исчезнуваме во моментов. Ме разбирате? Тоа е тоа што можем како ако може во однос на наша вредност или создавање на милениуми во позадината, ние да си ја земеме таа одговорност како современици сега. Со нашиот однос кон култура и кон образование ние ќе исчезнеме. Нас не ни се потребни некои закани околу нас. Се работи за самите себе како општество и ние како некои, можеби, не е страшно речем дека елити кои го водиме на некој начин тоа. Мислам дека треба да се соочиме со тоа. Тоа беше во тоа создавање или не создавање. Оти мислам дека само мал додаток на тоа, ако може ние да дефинираме, ние сме неснајдени во моментов. Неснајдени сме и цивилизацијски, неснајдени сме и невредностни во моментот во кој што создаваме тука. Тоа е главната дефиниција за нас, ако ме прашате. Ако можам јас да се одредам според изложбата што имам околу мене. Не го кажав тоа да ве заќутам, нели мислам? Мислам дека не е наше да говориме дали ние создаваме или не создаваме вредности. Ние не сме тие што кажуваме дека создаваме нешто вредно, напротив, ако речеме дека создаваме вредно нешто, тогаш тоа ќе биде многу погрешно сватено, ќе биде малку и невкусно, нели, сега да се топориме пред останатите, особено пред Facebook публиката, да кажеме, еве, ние создаваме вредности. Наспроти тоа, општеството создава норми преку кои ги мери нашите вредности. Така да ние само го твориме она што му е неопходно на механизмот на општеството, секој од нашите струки. Секој од нашите струки се труди одредени етички аспекти да ги презентира или да ги практикува во својата дејност, меѓутоа не сме ние тие што решаваме, бидејќи сепак постојат други системи на општеството кои кажуваат дали ова што ние сега го работиме или ова што ние сега го кажуваме моментов е вредно или невредно. Ние сме сведоци и во скорешното време и во дамнешното време на 20 век и 21 век, кога одредени работи кои луѓето сметаат дека се вредни беа забранувани. Така да некои работи што тука сега ги кажуваме во овој простор може да бидат безвредни или напротив да бидат и видени сосема поинаку во други средини. Зборам во некои средини на далечниот исток или во некои држави во Африка. Така да дефинитивно не можеме ние да збориме за вредности што ние ги создаваме. Ние го создаваме она што сметаме дека е најдобро во доме на нашите дисциплини и интереси, во доме на нашата љубопитност, бидејќи сметам дека сите сме водени од љубопитност, а дали е нешто вредно, па дури ни од сегашното општество не може тоа да го каже, туку ќе го кажат идните генерации. Затоа улогата на Илина дека во овој случај е можеби една од најдобрите, бидејќи таа е антрополог и таа ги мислам незините колеги таа ги мери вредностите или ги обмислува вредностите на времињата на скорешни и што од тоа време што некогаш било создадено во кое некогаш нешто било создадено било исчекор во однос на она што останатите го работеле. Дали тоа навистина сега има некаква вредност или во своето време било видено како безвредно. Мислам, имам безброј такви примери. Еве еден лик Ван Гог ќе го земе. Во своето време на живење тој беше апсолутно безвреден лик, без никакви исполнети норми на тогашната француска школа и холандски и европска генерално, меѓутоа заради доброто продуцирање на брат му Тео стана после многу добар и препознаен и ако може да кажам, иако мене многу не ми се допаѓа, меѓутоа епохален автор на крајот, почетокот на 20 век.
Така да, во таа смисла, повторно ќе се наватам тоа дека може би антрополозите имаат најпривилегирана улога да ги посочат тие вредности, затоа не случајно тоа што Кате го кажа на почеток преку примерот на Маргарет Мид, таа се повикува на еден фемур кој е неколку милиони години стар. Луѓето во времето на палеолитот, кога ги кршеле фемурите и ги лечеле, не биле тие што кажеле, аха, ова е вредно, ние сега ќе бидеме солидарни, сега вака живееме, туку ние од денешна перспектива ги сублимираме работите што се случиле во тоа време и гледаме дали тоа што е создадено во одредено време е вредно или невредно. И ако е вредно, зошто е тоа вредно? Бидејќи разни политички ситуации и климатски фактори делуваат на нештото во одредено време да не биде препознаено или да не биде видено како вредно. Бидејќи бев спомната, изгледа Гоца ќе треба го частам после ова. Значи, тотално се согласувам со него, но неговата предпоставка за тоа дека некои идни генерации ќе можат да проценат дали она што се создава денес било и е вредно или не, исто како ние што сме сега во ситуација да цениме во однос на претходните генерации, подразбира колективна меморија. Она што мене повеќе ме загрижува е отсуството на таа колективна меморија. Дури би рекла, слободно прогласете ме за теоретичар на заговор, често пати намерното бришење, може би ненамерно, но во секој случај многу загрижувачко. По моментов во тек на нашиот Институт за етнологија и антропологија е проект лексикон на етнолози и антрополози од Македонија или кои што пишувале за Македонија. Верувајте дека е многу тешко за колеги кои што не живееле пред 500 години, туку живееле пред 50, 70, 100, да се добијат најосновни податоци, бидејќи нашите архиви не се водени како што треба, во принцип. Дигиталното требаше во оваа смисла да биде револуционерно, да биде полесно нешто да се чува. Меѓутоа, отворете, еве тука има и новинари од некои изгаснати медиуми, весници кои што постоја онлайн во минатото, обидете се да пронајдете некаква информација, значи ќе ви се отвори страницата, не е пронајдена и тука завршува приказната. Значи, дури и да сакате нешто да проверите, како било, што било, да се надоврзете, да обезбедите некаков континуитет, тоа едноставно не е можно и главно информациите, барем за проектот што го спомнав, за лексиконот, ги добиваме од поединци кои што свесни за важноста на таа, не знам ни дали е колективна меморија, во случајов институционална меморија во местата каде што работеле, самите си воделе сметка за својата работа, но и за работата на колегите, па од нив индиректно добиваме податоци за некој кој што веќе е починат. Ова беше во врска со надоврзувањето за вреднувањето во иднина. Сакам нешто друго да кажам, значи има една книга, моја омилена, која што на сите ја препорачувам кога станува збор за вредностите, а тоа е Зен и уметност на поправање на мотори од Роберт Пирсик. Значи нека не ве лаже насловот, нема голема врска со мотори. Иако во 70-тите така мислеле, па хипиците многу ја сакале и ја читале. Роберт Пирсик е американски автор, можам да кажам слободно филозоф, кој што се обидува низ овој роман, значи автобиографски романот, да ги спои, да ги помири источната и западната цивилизација, но и атеизмот и верниците, со тоа што ќе прогласи една врвна вредност, кај некого тоа е Бог, за него тоа е квалитет, со големо К. Јас имав една мајца со Q quality, но престанав да носам од која Q почна да асоцира на Кванон или на екстремно десничарското движење во Америка. Значи, квалитетот е она што го прави нештото добро во етичка и во естетска смисла. Кога ќе кажеме, гледав добар филм, или беше добра во представата, изложбата беше добра. Што значи тоа добра? И мислам дека малце, кога зборуваме за култура и уметност, малце повеќе разбираме што е тоа, дека тоа е резултат на некаква вештина, но мислам дека дефиницијата треба да се прошири на сите видови на вештини
во смисла дури и мајсторски вештини, значи во смисла на техне грчкото. Може би затоа што од кога живеам во куќа сум преоптоварена со барање мајстори и мајсторски работи, но сваќам дека да ви дојде еден водовоđија и добро да си ја заврши својата работа или да дојде поправач на покрив и добро да си ја заврши, е исто како еден актер добро да ја одигра својата улога или некој автор добро да ја напише песната која што ја пишува. Значи, ова е, ако сакате така сватете, еден повик против елитизмот сепак на нашите професии, дека другите може би се чувствуваат подценети во таа смисла на нивната вештина, било кој занаечија, било кој мајстор, ракотворец, и дека на крајот на криштата и луѓето кои што ги создавале овие дела пред се биле тоа, биле вешти луѓе, биле занаечии, може би самите себе не се нарекувале уметници, туку ние денеска така ги нарекуваме. Благодарам. Благодарам многу. Почитувани, јас ги поканив следачите на Facebook да се приклучат, но може и вие да се приклучите со ваши прашања токму во рамки на денешната дискусија, или пак може би доколку сакате и да го изразите вашиот став, токму како придонес во нашиот панел. Сакам да се добрзам на нешто што беше споменато од страна на Гоце, дигиталната ера во која што живееме, технолошкиот напредот, трансформацијата која што ја доживеа театарот за време на ковид пандемијата, токму тој успеа да најде некакви нов правец и да создава театар онлайн. Денеска се повеќе гледаме телевизиска содржина која што е on demand на наше барање. Дали може би она што денеска ни се случува е посилно или поголемо вреднување на мигот и на времето како вредност со која што располагаме? Па, ако зборувам во смисла на мојата професија, на театар, да, за време на пандемијата ние се обидовме некои нови форми не да презентираме или да пробаме, меѓутоа како преодни форми, да речам. И мене ми е драго што ние пак ќе се вратиме на она што е суштината на театарот, сцената, публиката во различни форми, не мора да е како сцена кутија, таму сме ние, тука е публиката, меѓутоа тоа да се како што кажуваш самата, да биде нешто што се случува во моментот. Но исто така, например, дигиталната ера прави некакви предности, например, од типот на Националниот театар во Англија. Ние можеме да го следиме нивните представи што ги прават, да ги следиме во повеќе европски градови, секаде каде што тие направиле некаков договор со некое локално кино или театар, ние можеме да ја следиме таа представа што тие прават во моментот што играат преку технологија, односно ние да ја гледаме на екрана, таму да се случува во тој момент. Например, тоа е една предност. Некој од нас можеби никогаш нема да може да отиде да гледа таму представа, или имаше и таков пример со Метрополитен опера, ние имавме кај нас во Синеплекс таква можност. Можеби нема некој од нас да си дозволи никогаш да отиде во Њујорк да гледа една опера, меѓутоа тука може да го направи во нашето кино. Например, тоа една е предност, меѓутоа суштината на тоа што е театарот и после пандемската година, односно таа пандемска ера, се задржа тоа што е. А во однос на времето и на цената на самиот миг? Сега навраќајќи се на тоа што го спомнавте, вредностите, во мојата дејност ние постојано ги промовираме вредностите, или во самата музејска дејност е тоа, но секогаш навраќајќи се на моментот дали ние знаеме да ги цениме вредностите. Дали сме ние доволно спремни во однос на... Знаете, мигот, рековте, да, современото е сега и самите од најрана возраст се соочени со мигот, со менталното чувство дека тоа е секако минливо. Но соочувањето со вредноста, во мојата дејност, поготово со една уметничка слика, како што разговаравме и дека
секој миг поминат пред една слика доловува други ситуации, други внатрешни вредности, секако знаејќи ги другите вредности преку кои таа е креирана и кој ги создава. Но минливоста на тоа што и на вредноста на тоа што зборуваме, дека постојано треба да бидеме и навраќајќи се на оваа изложба и уште еднаш ценејќи го посебно трудот на нашата колешка, дека само на овој начин на кој денеска се разговара, посебно во една друга институција, не во една културна институција, разговараме, мислам, културна во однос на музеот на нумизмологија, но самата институција да воведе еден друг пристап на разговор, каде што ние зборуваме за вредностите, каде што, како што рече Гоце, може би нема да остане, но внатрешно во нас секако овој разговор ќе внесе една друга димензија и друга вредност на тоа што го создаваме. Секако, навраќајќи се дека оваа земја има и текако во минатото многу исклучителни вредности, но нашата современо дејствување е апел до, како што рече колешката од антропологија, дека треба ние да бидеме свесни дека дигитализацијата е еден битен сегмент во сочувувањето на се тоа што беше минато, а не повикувајќи на личности кои што биле дел од минатото, за да не подсетува над што се тие вредности. Така да, само силно застанувајќи цврсто на овој начин ќе можеме да ги измериме вредностите и да ги пренесеме, да бидеме ажурни кон пренесувањето на вредностите на следните генерации. Зашто за сега мислам дека ова се почетни чекори кои што треба да бидат постојани во однос на мерењето на вредностите и актуализирање на проблематиката како што е денешната, за да не останат минливи. Ја би сакала само да се надоврзам. Да, извини. Не, нема. Ние сега сме секој од различна професија. Доаѓаме од културата, веројатно е тешко да се направи НЗС за кој што значи сегашниот миг. Секој од нас е избрал нашата професија да ја работи заради некои вредности што ги оставиле нашите претходници и веројатно и тоа е нашата цел, да оставиме понатака некакви вредности. И се тука нас, верувам дека ние сите тешко, мислам, не ни е тешко, туку никој не спомнува за, и веројатно нема голем простор да се спомне за профитабилната вредност на секој од нашите професии. Мерливата и немерливата. Но профитабилната во таа смисла и според институцијата во која што се наоѓаме. Но од друга страна, ако секогаш кога станува збор за вредности кои што ги изнесуваме на мегдан на некоја интернационална сцена, тогаш секогаш ние доаѓаме во преден план. И заради тоа се голема вредност и заради тоа сметам дека има голямо значење. Илина сака да интервенира, но на поинаков начин, па потоа... Да, јас сакав да обратно, значи јас да поставам прашање, додуше не знам до кого, може би некој кој што го знае одговорот на било кој начин. Значи, подготвувајќи се за овој панел, малце ги истражив што има на парите на соседните држави. Значи, на банкнотите и на монетите и заклучив дека на бугарскиот лев го има Паиси Хилендарски и Иван Милев, например. Кај во Албанија Наим Фрашери Скендербек, кај србите во Караджич, Njegos, грците имаат евра, меѓутоа на монетите нели е дозволено од другата страна да има национални обележја, пак го имат Венизелос, Каподистријас и така натаму. На македонските пари нема личности. Мене ме интересира таа стратешка и според мене одлична одлука на времето пред 30 години, дали некој се сеќава, дали некој конкретен човек ја донел или самата институција и дали воопшто била стратешка одлука или едноставно така се случи. Ако беше на отварањето на изложбата, ќе добиеш веднаш одговор. Да. Пред да го поставиш прашањето. Извинете, само микрофонот да ви го дадат, за да може да не слушате и онлайн. Ќе почнем со малку историја, мислам, рецентна.
во чест на одбележувањето на 20 монетарни години самостојна Република Македонија тогаш, објавивме една збирка од мемории на директните учесници во процесот на создавањето на македонскиот денар, во смисла на одлучувачите во политичка смисла на зборот, одлучувачите во техничка смисла на зборот, одлучувачите во стручна смисла на зборот. И бидејќи ја уредував таа збирка, и јас не можам да се сетам дека некој во напишаниот наратив експлицитно објасни која би била фактичката причина заради која процесот на дизајнирање на изгледот на македонската национална валута ги доведе во ситуација, според мене, да најдат многу посилна обединувачка врска на македонските различности, и таа врска беше лоцирана во македонското културно наследство, на која и следното дизајнерско решение од првобитните транзицијски бонови и потоа првото издание и потоа и второто издание, на некој начин скоро исклучиво се подпираат на македонското културно наследство, со исклучок на прекрасната представа на македонски афион, кој што може да го третираме како природно богатство, но со оглед на фактот што во првата половина на 20 век Македонија извезувала 150 скоро тони опиум до Солунското пристаниште, кое го купувале Мерк, Фајцер и така натаму. Ние друг момент, освен тоа природно наследство, немаме. Да се вратам назад, правејќи алузија на моментот кога самостојните европски држави одлучија да формират своја поширока, поголема политичка унија со целосен почит на идентитетските аспекти на заедницата, значи не индивидуалните, туку на политичките заедници. Мислам дека се избегна моментот, сакам да кажам, ние може би сме биле и некакви предвесници, се шегувам, се избегна моментот на представување на историски личности на еврото, односно на 7 банкноти се појавуваат 7 архитектонски стилови кои се карактеристични за различни историски епохи, каде што се развивале или биле превземени овие архитектонски стилови, почнувајќи од античкиот класичен стил, па се до модерниот архитектонски стил на Ле Корбузије во современото време. Ми се чини дека се случувала тенденција да се изберат трајни вредности кои што ќе обезбедуваат посилно кохезивно ткиво, отколку историски личности кои што се несомнено важни за нашата крстосница. Но нашата крстосница заради природни, логични или помалку природни или логични причини постојано е атрактивна да биде присоединувана, бидејќи раскрсница, кон националните истории на поширокиот регион. И јас мислам дека проценувам лично, може би да не сум во право и затоа крајно го субјективизирам моето мислење, дека е донесена исклучително соодветна одлука која што промовира
перспектива на заедништво, во која конфликтите по однос на символичкото представување на заедницата, бидејќи парите се тоа што се, тие се најдоброто од нас. И тој момент постои од нивната прва појава, не како еталон за вредност, туку како официализиран еталон за вредност, вклучително и печатот на суверенот кој стои позади нивното издавање, кое де факто се случува во 6. век пред нашата ера, па до денес се ништо друго освен фантастичен медиум за, во наводници, политичка позитивна пропаганда. Ако се обидов да одговорам на прашањето, тоа е тоа. Да, ви благодарам, беше премногу индикативно за да не го спомнам. Јас имам дополнително. Ако, да. Да го оставам микрофонот? Не, имам тука, не. Мислам дека можеш и ти да се вклучиш. Јас размислував многу за ова, што го праша ти, меѓутоа одговорот го најдов предходно, последниот пат кога бев тука. Во моментов ние работиме серија на документарци за културно наследство. Многу тешка работа, морам да ви кажам. И најголемиот проблем ни е да направиме та разлика моментот кога се случува националната држава на Балканите, така ке сите тука и она што е позади нив. Парите се практично се само еден од начин како националните држави да се брендират самите себе си преку таа секојдневна вредност на циркулирање на пари да покажат колку сме ние моќни. А во позадина на тоа, знаете, ние сме во тој свет, таму само постојат митови, лаги и извинете на тешките зборови, меѓутоа во реалност тоа е тоа. Така да кога кажав диспозитивот, кога го спомнав како втор дел од она што кажав, мислам дека тоа е вредноста на нова изложба. Ни кажува како диспозитив кој што е еден можеби носечки вектор на нашето културно постоење. И мислам дека тоа е вредност. Например, на 2 евра во Грција е онај влавот, како се викаше, подсети ме, кој што прв ја дава идејата за Европа како заедничка држава. Ајде сега. Така да мислам дека страшно добро е што кај нас немаме личности. И страшно, ајде да речем дека гениално е дека нашите пари се поставени така кои зборуваат за нашето културно наследство и доминантноста на културното наследство што ние го поседуваме. Да. И овие пари, односно артефактите како на нашите пари, на нашите банкноти зборуваат за нас. Но кој ќе ги чува или кој е одговорен да ги чува мерливите и немерливите вредности? Сакам едно родово прашање да поставам за тоа што во публиката забележувам повеќе жени наспроти мажи. Чија задача е негувањето на вредностите? Ајде ако тргнеме. Ако прашате неолитичар, и ако ги видите тие предмети таму, очигледен одговорат. Или уши слушен, не знам како би го досаден. Мислам дека е неблагодарно да се одговори дека одреден род, пол или возраст има доминантна улога во афирмирање на вредности или зачување на вредности, бидејќи сите подеднакво придонесуваат на различни начини. Тоа не значи дека подеднакво мажите и жените придонесуваат во создавање или одржување на едно културно наследство или вредност, но на крајот на краиштата ние не знаеме имената, гледаме позади нас, дали изработил маж или жена и дали тоа било според принципите на машките вредности или според принципите на женските вредности. Затоа ќе дадаме многу интересен пример, бидејќи денеска нешто многу се повикуваме на антрополошки референции. Ќе спомнам еден археолог кој се бави со антропологија, тој Јан Ходер, воведувачот на процесната археологија, и тој меѓу другите своји работи имаше привилегија да биде преведен и од Катерина Христоска, но меѓу другите работи што ги правеше имаше и истражување во Кенија, при тоа работејќи со луѓето таму на материјалите, предметите што тие ги изработуваа, за да види какви вредности, какви идеи тие сакаат да проектираат преку тие предмети, бидејќи тој работеше на преисториски предмети и не можеше да ги дознае тие речем мотиви и причини зошто одредени предмети изгледаат така и што сакаат тие да прикажат. И затоа отиде во Африка, нормално кога немате одговор, одите во Африка, без разлика дали тоа прашање од политички или од културен карактер.
И Африка нуди одговори. Благодарение на Африка и ние имавме одговори во Музеот на Македонија пред неколку години. Но битно е дека всушност тој работеше со еден народ кој произведува предмети во форма на садови изработени од тиква. Калабаши се вика, да. И сега жените тие садови ги сликаат и при тоа ги сликаат со бела боја, сакајќи да прикажат дека белата боја е клучен фактор во континуитетот на една заедница, бидејќи таа го символизира млекото. И тој разговара со жените и жените го кажуваат млекото како клучна вредност во општеството на масаите. Но потоа тој одиха мажите и разговара со нив за калабашите и ги прашува зошто овие калабаши жените ги изработуваат и зошто тие ги слукаат на таков начин и мажите одговораат оставете, тоа е женска работа. Така да, сакам да кажам, во една заедница две различни групи може да имаат сосема различни видувања на нештата, така да кога ние ги гледаме калабашите на масаите, не ги гледаме низ проекција на жените или низ проекција на мажите, ги гледаме низ проекција на она што тие го символизираат, без разлика што мажите не биле свесни дека тие самите се символизирани како дел од континуитетот на таа масајска заедница. Така да дефинитивно не би одел во таа сфера дека зачувачите на вредностите или манифестаторите на вредностите се мажи или жени, туку подеднакво сите придонесуваат на различни начини или подеднакво придонесуваат да се деградираат тие сегменти на вредности. За жал мажите во историски поглед многу повеќе придонесуваат во деградација на вредностите. Меѓутоа дефинитивно времињата се сменет и нештата одат во поинаков тек, така да дефинитивно ако сме тргнати на страна од концептот на тоа дека ние треба да мериме кој создава вредности или кој ги чува, тогаш мислам дека самите вредности, самите предмети што ги создаваме, зашто ние создаваме многу археолошки предмети денеска, сите овие микрофони, чаши, нашите чевли или се што ќе погледнаме е археолошки предмет, за она што ти го кажа во иднина, кога археолозите од Марс, луѓето археолози од Марс ќе дојдат да истражуваат земјата за 2000. Ако се викат археолози. Да, али било кој име да го носат, тие ќе ги видат овие микрофони, нормално ќе им дадат джендеристички аспект, дали овие микрофони заради својот изглед били изработени од мажи или били изработени од жени. Меѓутоа поентата е дека нема да биде битен родовиот аспект во значењето на овој микрофон или во значењето на оваа чаша, бидејќи оваа чаша пред се символизира социјално поврзување меѓу нас, бидејќи јас кога би пиел дома вода не би ја користел оваа чаша овде, меѓутоа оваа чаша се наоѓа во јавен простор и таа символизира на социјално ниво едно здружување на луѓе без разлика на родовиот аспект позади и без разлика на вредностите што таа чаша сама по себе ги прикажува. Таа символизира собирање на луѓе, тоа само по себе е вредност и вредност која не го носи бремето на родовиот аспект. И треба да заокружиме нашата дискусија. Времето ме наискрено многу брзо ми мина, но сакам од сите вас поединечно мощна кус одговор. Од овој миг денес, или ако го зборуваме за она што во најблизок временски контекст може да го земеме на ум, што од нас останува немерливо вредно, безценето. Нашите пари имаат вредност, на нив се наоѓаат безценети артефакти со кои што сме обкружени, но што ние под претпоставка дека создаваме нешто вредно, смета дека можеби ќе остане безценето вредно. Со еден збор бих тргнала, ако јас почнам, со односот кој што го имаме кон културното наследство, колку ние ќе бидеме ажурни кон негување на сите тие вредности кои што ни се оставени и колку ние ќе бидеме со будни очи тоа да го зачуваме како помен. Тоа би сакала да го одвојам како забелешка за сето тоа што денеска се дискутираше. Нашата немерлива вредност кон пробудување и кон зачувување на се тоа што досега не идентификува. Благодарам. Поведно. Не знам да ти одговорам. Артефакти ќе имаме веројатно лента, која што се снима потоа бета лента, па дивикам. Не знам, стварно не знам, она што сум сигурен, ние не создаваме, не сме доволно отворени, не создаваме многу, не глумиме доволно, не снимаме доволно, не пишуваме доволно, тоа сум сигурен. И
тоа може би, ако ме прашаш, одговорноста наша сега во момент. Вредност може би и одговорност, што е носи? Вали? Да. Да. Океј. Да. Доаѓаме до слушен заклучок. Повели Истото беше Драгана. тоа, да? Да. Па се служам дека одговорноста веројатно кон се она што ние сме го добили од нашите претходници како вредност и тоа што ние што го создаваме пред се да го зачуваме од многу фактори во денешно живење кои што лесно можеме да дозволиме да ги деградираат тие вредности. Мислам дека опасноста во денешното живење за тоа е многу голема. Добро. Гоце? Па би рекол да се лишиме од оптоварување со прашањата од типот тоа што го правиме ние е важно или не е важно, бидејќи секој од нас и луѓето што ги гледаме тука и луѓето што не ги гледаме се поколињата и во родници во моментот придонесуваат на различен начин да биде светот оваков каков што е. И никој од нив не е прашан дали има некаква вредност во тоа што го создава или нема вредност, бидејќи на крајот на криштата, како што реков пред малку, не сме ние тие што мериме, така да она што ние го правиме дефинитивно е вредно за многумина и безвредно за уште повеќе, може би зависи кој како гледа нештата, меѓутоа поентата е да бидеме вешти во она што го правиме. Го спомна Илина пред малку, зборот ехне, од каде што произлегува и технологија, всушност е прекрасен збор кој воедно значува и занает и умење и вештина на изработување. Секој да се насочи во квалитетот на сопственото постоење, во квалитетот на сопственото изработување на нештата и мислам дека светот ќе биде онаков како што е, независно од она што ние мислиме за него или тој што мисли за нас. Така да тоа би била мојата порака. Кога се договаравме кој каде ќе седи, кога ми рековте дека јас сум тука последна, реков па супер, значи според возраст, најмладиот седи, нели, последен. А всушност мислам дека сум најстара и од таму ќе веројатно е дозволено да сум и најнекако песимистична и најконзервативна, што никогаш не сум била, но велат ако не си станал конзервативец од 40 натаму, значи нешто не е во ред со тебе. Значи би можела многу лесно да кажам дека се ќе биде прав и пепел, дека ништо нема да остане зад нас, ни вредно, ни невредно. Но не сакам на тој начин да се заврши овој панел. Мислам дека во целиот овој шум од содржини, шум и во метафорична, но и во многу реална смисла, многу гласови, многу слики, многу отпад, вишоци во смисла на зборови, слики, звуци, дека нешто ќе се изфилтрира и нешто ќе остане. Јас користам за музика една платена апликација, која што полека ме учи и апропо родовата припадност го викам тој мене ми пушта, тој, не знам зашто го гледам како машко алгоритамот. Интересно е што алгоритамот толку брзо ве учи што едно време, после месец-два, повеќе знае за вашите музички вкусови отколку вашиот партнер од 25 години брак. Ви ги погаѓа песните. Така што тие песни јас што ги слушам се во главном од некои други децении. Не сум во тек со тоа што се случува во голем број на области од уметноста. Сега има нели NFT, овие non-fungible tokens, дигитална уметност, мислам, тоа за мојата генерација, јас се обидувам да сум во тек, но малце се уште абстрактно. Биткоин, други типови на размени кои што влијаат и како врз културниот и уметничкиот пазар. Да не зборам дека мене ми е тешко да читам дигитална книга, а не па нешто друго. Но верувам дека ако не на глобално ниво ќе постојат некои микрозаедници во кои што ќе се почитуваат одредени вредности како култови, да речеме, што биле во минатото и дека тие ќе овозможат зачувување на она што е немерливо. Едно е сигурно, нивните археолози многу потешко ќе им биде. Па со едно копче делит и археолози ќе им биде многу потешко, тоа е сигурно. Па да, тоа сакаме да го кажам на крајот, може би треба да сниме сега едно TikTok видео за да знаат дека постоиме оние помлади генерации кои... Да, ама да биде монетизирано тоа.
Благодарам за вашите прекрасни лични споделувања на ставови. Се радам дека уживаше публиката еднакво како што јас уживав во оваа дискусија. Се надам дека овој лайв ќе остане уште подолго време на социјалните мрежи, за да може некој љубопитник од некаде да седне да го одгледа, затоа што беа кажани ставови кои што треба долго да одзвонуваат, за да не ги креираат нашите ставови за нештата токму овдека во оваа наша Македонија, затоа што очигледно дека овие дискусии и овие содржини не наоѓаат место веќе на нашите медиуми и остануваат вака во интерес на одреден затворен круг на луѓе. Па се надам дека дигиталните канали ќе ни помогнат тие да проциркулираат на некој начин и да креираат јавно мислење. Благодарам уште еднаш за гостувањето токму тука и за споделувањето на вашите ставови, а публиката која што не гледа токму на Facebook Live ги поканувам да останат тука, затоа што по овој панел следува и последен трет панел со кој што одбележуваме 30 години монетарна независност, токму во институцијата Народна банка на Република Македонија во нејзиниот музејски простор. Благодарам многу.